Добро вечер, вие слушате Радио Канал 103. Ова е емисијата Данси Макабре со своето 535-то издание. А денес сум привилегиран што во просториите на Канал 103 ми гостуваат членови на еден домашен панк бенд кој се витален дел од домашната музичка сцена, кои направија повеќе концерти во изминативе неколку години низ државата од бендови со децениско постоење. Со нивната бунтовна и непокорна музика прават засети против фолирањето и се во поход против баналноста, односно тривијалноста на човечкото постоење. Наслушани се, нагледани се, начитани се момците кои се прекрануваат со квалитетна музика, книжевност и филм од 70-тите, 80-тите и 90-тите, кои се поминати низ нивниот филтер и животно искуство за да излезат од нив во облик на уникатна музичка креација која еманира младешка енергија со која секој слушател може да се поистовети. Чест и задоволство ми е што денес во Канал 103 ми гостуваат Бојан Таневски вокал, Филип Лафазановски бас, Тео Атанасовски гитара, односно членовите на бендот Хајка. Добро дојавте. Здраво. И Драган Андоновски. Драган Андоновски не е тука моментално, меѓутоа тоа е тапаните четвртиот член на Хајка. Момци, индивидуални прашања почеток на емисијата. Кога за прв пат се соочивте со рок енрол, како го откривте? Имавте некој близок член на фамилија кој што ви иницираше, своеволно беше? Како дојдовте за прв пат во допир? Па, ја најдов една касета, еден руски бенд ке баба ми, дедо ми. Добра. Многу мал. Добра. Има едно радио и опуштав на радиото касетата цело време и го вратев албумот да га не се скина во ваквото касетата. Супер. Да. Сеќаваш на бендот? Да, да, Сектор Газа. Добре. Не знам кој албум беше, али многу ми се свија и седов у собата и само тоа слушав. На рипит. Да. Супер. Па, јас искрено од најстарата сестра. Мхм. Пошто у детство пуштава цело време, не знам, хард рок, рок. Супер. И така, не знам, некако се навлекам на тоа. И наследи, значи, ти албумите на неа. Добро. Па, да. Ги наследи, ама по наводници ово беше. Ги приспои. Супер. Да, и ја, не знам, значи, брат ми е бубњар. Има свирено бајаги. И ше свири, дури татко ми има каду етен млад бенд. Да, значи, се... крвна ложа е та. Да, и колку и да мислам дека не е така, вали има нешто, не знам. Добро. И како се соочи со рок-н-рол? Брат, ти го слушаше како... Па да, мислам, од, од мал. Така? И тој беше доста вувачот на музика, онака. Да. Тој те влечеше да се препушне на тоа. А зошто па решивте да станете музичари? Имаше некој што изврши некој влијание за одлуката да земете инструмент во рака, конкретно? Па, не знам, кај мене од внатре дое. Не знам, тако, втора година слушав така, навлево пишувам музика. И свикам, ми се свири, ќе фатам да свирам нешто. Добро. Ќе скупам со некој луѓе и тоа. Добро. Што знам, кај мене прва година кога бев, имав едно пријателче што често доаѓаше со инструмент во школа. Всушност идеше на проби. Така. Па јас не знам, прв пат некако дојдов до допир со тој инструмент, акустична гитара. Па не знам, ме привлече некако. Така. Ја немав добро искрено пред бендов. Ние инструмент осен флейт у пето дене. Добро. Тоа фаза ти било во животот војна. А иначе вака со Бојан и Патео и овие клас шо беа и како поише така дружење бендо. Значи од дружењето произнесе и ствари зачекорувањето во музичките води. Прв инструмент кој што сте го фатиле или па има инструмент кој што би сакале да умеете да го свирите, а не го владеете? Ја пред да пеам бас свирав. Така. Со едни другарчиња. Па тоа мислам две проби имавме со гитаристот, ми ја скина жицата, басот беше поземен. Како успеа жити? Ја скина ја жицата. Браво. Не да билот. Браво. И ништо е. И после тоа отидовме заедно и си купив бас, ма и свирав. Али ми се, не знам. Поише ми се пееше. Така? Да. Значи таму експресијата е бараше повеќе, се пронаоѓаше во вокалот. Со гитара почна или? Со, да, со класична гитара, ама не свирам класика. Јасно. Добро. Па преминав на електрична гитара, ама сепак имам и желба нешто за клавир. Добро, добро. Ја имав еден, значи памтам многу мал, еден инструмент дома. Тоа ми е прв допрес инструмент. Значи многу беше чуден, не знам некој мексички. Добро. Вака као
не е флейта, човече, пак са флейтите. Нещо ова како дупки. Дувачки? Да, дувачки го дуваш. И се он произведа звук со тоа што влага въздухот внатре и искача од истото место, а доле е со восок, по-помет. И ја гледам и викам, аха, ово доле било восок, фатило нешто прашино, она ќе го попрам. Взимање штрафцигер, правење дупки, брат, у себе, 25 колко ги има, и на татко ми набиро, ајде, го попрев. И он како биде, хаос, чу. Ни поправање ништо не му помогна на тој инструмент. Не го научи, не го собава тој да го свириш предпоставувам. Штрафцигер го собава, брат, мој мат. Така, а басот, како дојде до него? Басот па за Убендов Бојан ми даје буквално рак. Така? Така, си се пронајде во тој инструмент или... Да, мада технички баш за бас имам онака, сум имал предходно некој фантазија. Така, си се соочил малко не и со него, добро, добро. Што па има панк рок што до денес ве тера и ве исполнува да го слушате и да го свирите? Што е тоа што ве плени во контекст на самата музика? Па... Најпрецизно, мислам дека не може да се нарече, не знам, ни панк рок, ни бунтовност, ни... Добро. Ни, да, ни ребел, мислам... Mm. Повеќе е некој абстрактно чувство кон кое што гаѓале многу музичари и уметници со илјадни, со стотици години наназад, мислам. Така. Али денес го викаат панк рок. Да, да, да. Слобода на експресија. Не знам, така една, општо... Сам доаѓао некаква збунатост и нервоза. Mm-hmm. Од... Да не го, не, да не го кажам много филозофски. Кажи го како сакаш. Тука можеш како сакаш да го кажеш. Поентата е дека се врзувате лично со, со тие стадиуми на да. Емоционално исполнение. Што? Да. Okay. И ве прави и како слушатели, и како музичари кои што сакате да се изразувате со тој музички јазик, исполнете. Да. Главно да. Сакаме нешто што удира. И ја мислам некако нај така чиста... експресија, енергија. Како дизајнеш од себе, не е. Може да кажам за било кој друг жанр дека е фейк. Калкулирано, да, да, да. Ама добро сепак е како како се сосуѓаш ти. За кој како. А мислам дека со енергија е некако не. Така. Поврзано. А имате омилен албум од младоста на кој си ваше вергрин кога и да го пуштите ви буди пријатни спомени и секогаш ми она feel good албум без разлика. Кое што е? Не знам. Ајде. Ајде. Во, што знам, во младост како дете, еве на пример, не знам, то основно било прв слушан на албумот почеток до до крај ми бил Speak and Spell од Depeche Mode. Супер. Секогаш, кога, да, кога и да го пуштиш, да. Те катапултира да. Како временска каписла и да, те враќа. Да, некако футуристично е цело. Back to the future ти прави. No. Супер. Момци? Не знам. Не ми тека начин. Мислам... Предпоставам дека имате и лјадници омилени албуми no, денес, no, кои што си ги сакате и кои што си ги негувате. Не знам, слушав македонска, мислам... Ама тоа не беше ни пре млад, како средно прво. Добро, да, и со средно? Да. И средно али... фигурира? Беше главно македонски бенд, еве. Добро. Као тоа ми беше една на страна што баш се посветав во слушање. 90-ти македонски бендови или зборуваме порано? Не, тие тоа што прават, значи ха-ха-ха бенни стоја. Аха, добро, значи 2000-ти. Супер, супер, одлично. Не знам, ја... Клеш. Така? Да. И Нью Ордер. Значи првите албуми предпочитаваме. Клеш специфично Рок да Кезба. Добро, окей. Таа песна, која ќе слушна ме нека... Патувам на назад. Одлично. Тоа е моќта на музиката, што може да, да пренесе и меридијани и напоредници и да те врати назад во, во својот живот. Ова е еден краток вовед кој што го начнавме на почетокот на емисијата за тоа со кого точно зборуваме во неа. Меѓутоа, во текот на емисијата ќе разговараме за снимањето на вториот долгосвиречки албум Мека Машина на Хајка. Ќе разговараме за концертната активност на бендот и пред се за материјалот кој што се наоѓа на ова албумско издание, така што останете.
знаете, со канал 103 и Данс и Макабре, која што е емисија во која 14 сезони се зборува за уметност, во борба против лицемеријето, зависта и користолюбието. Тука уметниците се вистински херои, а не политичарите и секое издание е на мала победа против шундот и апатијата. Целта на емисијата е да ја доближи квалитетната музика до секој слушател и да воспостави диалог помеѓу уметноста и реалноста. Вечера има закажано полноќен танц со смртта по 535 пат. Јас сум Златко Ѓелевски, а ви останете со трансмисијата на канал 103 до крајот на светот. Вие слушате Радио Канал 103, ова е емисијата Данс и Макаро, 535-то издание, со мене во студиото се членовите на Хајка. Момци, жал ми е, ама новинарска должност ми е да прашам, кој е кумот на бендот, имавте други називи предходно, и која го именувавте Хајка? Не ме прашувам за значењето, значи, да се разбереме. Што ти значи татуваж? Важам? Да, не те прашувам тоа. Доволно во животот ми ги поставувале, го поставувале тоа прашање. Има поврзано со филмот на Живојн? Има, да, па таму е, мислам. Да? Ама okay. Нафрлав ми идеи као сите бендови. Имавте некои други идеи што ви беа работни, што сте насвирали со нив, не сте свирали? Уф, да, има доста. Има, доста. Има, има повеќе. Така? Да. Се настапувале под друго име? Да, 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 тоа брат, имаше период... Четири други има. Окей, добро. Имаше период однака свирка име, да имаше да, да. И на секоја свирка го менувавте сега, да кажа. Да. Да. Најниска точка беше седи доле. Седи доле. Не, седи мирен. Седи мирен. Седи доле е боле од седи мирен. Да, окей. Седи мирен. Таа фраза сте искористили. Ама добро, Дуња свирахме, тоа ше беше таква мац. Не ли до толку лошо чеќе? Пред тоа. За една свирка, окей. Да. А кој е кумот на Хајка, кој му текна? Го фрли онака? Фичо наш. Не знам, ја го фрлив, ама не беше, не беше дефинитивно. Поминаа неколку дена, па као се навратив на место. Као се нафти бе, сигурно е за Хајка? Окей, као така, со сомнеш малце. Добро. Настанали ротации во поставата, сте пробали со друг музичар или инструмент? Не знам, важно ли? Не. Тоа за слушателите јас знам. Ајде. Дали на индивидуално или у бендот? Во бендот. Да, тапанари имавме. Так. Од почетокот до ден денешен си имат сменето. Колко? 5-6 колко не знам. Како на суд. Така, така. Гилти. Така, ја би... Пик, Драган. Пет, да. Толку многу се што во овие две години треба да се смеја. На што се должи таа промена на тапанар? Не совпадење, неадекватност, знаеш, ако парчето не... Не кликне? Ако не е соодветно со слагалицата, не можеш да го ставиш. Можеш да го ставиш врз тоа седи долго време и на крај ќе те падне. И тоа треба да стои таму, мислам, треба полго време да стои, а не да биде само привремена замена, што... Да. Не функционира. Да. Okay. Меѓутоа, Драган е четвртиот првотимец, така што се надеваме дека ова ќе трае подолго за разлика. Клетвата конечно ќе се скржи која што ја имате на позицијата тапанар. Има Драган више година. Да, има година. Супер, супер. Ја скршил до некаде. За детерминирање на вашиот звук, удобно сте сместени во панк-рок жанрот во најширока форма на, ако може да се дефинира. Ширејќи се до неговите сите можни поджанрови, затоа што си кокетирате со нив, мене лично ме подсетувате и на панкерските Black Flag, и на Bad Cold Surface, и на Dead Kennedys, на гранжерските почетоци на Nirvana, на Mudhoney и на Melvins, на балканските идоли Дисциплина Кичме, на домашните ФПЛ, ТВ, Трачер и Чоканче, потоа на Хаскер Ду, Стренглерс, некаков ревайвал имате во себе и на Strokes и на Hives од една страна, па може би на повалканата верзија, на Warsaw, од друга па на постпанкерски Joy Division, така што хорор-панкерската The Cramps имаме во неколку ситуации, барам јас забележувам дека имате и такво влијание, Stooges, Dead Boys, Ramones, значи понекогаш Gang of Four, понекогаш Buzzcocks, Squid, Proto Martyr елементи, значи имате од различни бендови се забележува влијанието кое што сте го имале за затоа и помладите и повозрасните слушатели може да најдат некаков елемент на пркос кој што ќе ги подсети можеби на нивната младост. Сега забележувате еволуција на звукот од тоа што иницијално сте го замислиле до тоа што Хајка денес го свират. Од тоа што сте седнале на почетокот, еј ова и ова ќе свириме. До тоа денес како звучи?
забележувате некаков развој? Па, да, би рекол порано, така. Има развој, да, али у принцип е до некаде, мислам, принципот е ист. Али околу принципот си се гледа кад си играме. Са, не знам, пример од првото EP, мислам, нека си ги има голема разлика. А и се тоа кажува и на процесот и на атмосферата кога се направени. Али... И плюс озревате како музичари и самите, така што да. Црпите различни влијанија, предпоставам дека секој си носи свој багаж на музика со која што е растен, така? Не. А и константно, мислам, слушаме. И истражувате и се подобрувате. Е, благодари ни на АДХД. Има слушатели кои што не сакаат омилените бендови да им се менуваат и други кои што сакаат па постојан прогрес и експериментирање. Каде се наоѓате на таа линија вие? Сте отворени за експериментирање и за истражување или сте може би она формулата ја имаме и сега ќе ја репродуцираме? Не, мислам дека баш сакаме да видиме шо можеме и кај... И самото тоа што овој албум е со Ритам Машина, мислам дека е... Е исчекор надвор од тоа што луѓето се запознаени под хајка кога ќе се каже, пред две години кога ќе се кажеше хајка, до ова денес што е, барем јас забележувам дека има градација помеѓу тоа тогаш и тоа денес. Иако Ритам Машината е со нас од преди време. Да, почеток исто имаме правено така проведи, имаме свира, смеваме заебавано. Поише пати. Па добро, неуморлив член е, како да ја кажам, може да ја користите, но нека можете да, па наравно не баш може секојаш да ја расположен. А кажете ми како се создава една ваша песна, секој доаѓа со некоја базична идеја, некоја мелодиска делница или па седите во гаража и некоја джем се си ја правите од... Па и така и така. Така? Да, и така и па... По последниот албум така е по... Има некои идеи што се одамна што сме имали, што се однака... Например, нека бас линија, некој тапан, што иделе заедно добро пред 3 години, сега ќе го скристиме и ќе додадеме уште нешто. Супер. Или... Па да, или не знам. Овој конкретно, пуштаме Ритам Машината и што ќе ни текне на тоа. Имаме некоја така абстрактна идеја за што треба да... Како треба да биде чувството и врз тоа градиме. Супер. А се случило некогаш па да имате готов стих, или готови неколку стихови, па врз основа на тоа да се инспирирате да ве води некаде да во потрага по мелодија или обратен некој вас процес на крај стихот доаѓа. Обратен бил се тоаш. Така, значи мелодијата ве води. Па некако ти знај од наслов, мислам. Така? Да. Не знам. Може би. Да. Насловите ви се двигатели некогаш може би, така? Не, односно не знам, ја ќе фрлам 50 наслови, ќе направам нека песни и ова на таа ми звучи. Така. У зависност така и ги проценувате која како ќе се именува. Е сега, преферирате повеќе лични теми за пишување или па општествени, односно оние кои што ја тангираат единката или па колективот? Па поврзани се. Добро, едно без друго не може, тоа е јасно. Да. Па да, ја би рекол дека... Не знам, у... Предходно беа така малце поишако на обштеството, ова е малце, не знам, така и поличан, али тогаш имало исти примеси. Да, само сега малце мислам... Покристализирани се личните емоции и доживувања кои што се натапе. Пак е или личността кон другите, или личността кон само себе. Пак е личността тука. Да. Не може од тоа никако да избегаме, така. А кои што е па најчести креативни несогласувања и каде правите компромис во музицирањето? Ајде. Не знам. Ајде. Зашто најмногу она има дилеми кога се прави музика? Кај вас? Има некоја... Не знам. Имаме некои чудни метафори што си ги кажуваме дека трае процесот и мислам дека тоа е некако... На абстрактен начин се разбирате, сакаш да кажеш. И понекогаш се разбираме, понекогаш не, например, немој толку да звучи као... Да, некад се такви некои чудни притисоци, што се безпотребни. Сами на себе што си ги давате, предоставувам. Да. Што па најмногу ви се допаѓа и ве радува процесот на создавање на музика? Како што не радува? Што ве радува во процесот на создавање на музика?
Що ти изпълнил? Забавата, факт е, така, така е забавно. Така. Пущаш ритъмът, мисъм... Ве води, кай вас конкретно, кай вас да, е значаен момент от самото компониране, така што. Без това нема нищо. А колко па правите интензивно проби? Ги зачестувате пред свирка? Имате рутина или како? Праша во незгоден момент. Добро, окей. Да ги изоставиме последните 3 месеци. Каква практика си имате во поглед на проби? Имавме порано... Зависи од должината на свирката. Да, така да. Да. Имавме порано оваа практика, но нака до првиот и пол албум. Да идеме баш често. Ама добро, тоа ши имавме малце поише време сите. Така. И... Ами тоа си има, и тоа е притисок сам по себе, не знам. Да, а колку па е важно па да се научат делниците дома пред да си иде на проба? Како е, за мене, ја мислам дека тоа е много важно. Така, затоа што... Своят дел да го... Да. Затоа што треба да го пробуваш. Да си буквално со домашна да идеш. Да, затоа што... И да знаеме шо правим. Го трошите времето на крајот на денот, ако ја немате совладано. Така? Да, но ми за све е така, да. И тоа и се рефлектира и на самиот квалитет. Мислам, дружба си е дружба, ама овде вака има и служба во... Деломно во тоа шо прави. Ја мислам, кај нас индивидуално идеите ги вежбаме најмногу. Знам што ќе ти текне. Тоа го носиш кога секат идејата не била најбитна нека. Добро. Не знам, ја се пишувам цело време. Така. И така и треба. Да. И да си го носиш цел ферман со тебе. А за садема вие некоја песна од вежбањето и свирањето во живо? Некоја песна што која ќе дојде на ред си кажа, леле, ова, не, дајте, молам, дај. Ја знаеме. Да. Има некоја така? Има доста. Има. Али пак, која ќе почне песната, ќе станува заводно пак. Али... Сега има колку? Скоро 2 години од предходниот албум. Mm-hmm. Например, тие песни си ги сакаме, али... Имаме многу пати свираме. Така. Речеме некој, лиф ни се малце преку глава, али... Mm-hmm. Ама знаете дека публиката, например, ве знае по некоја песна и... Да. Мораш да ја свириш. Сепак забавата уша таму, али пак... Знаеш. А нема простор за дополнително... вадење од контекст, оно реаранжирање па да си направите интерес. Па го правиме тоа? Да, правиш, да. Добре. Има друг проблем што некако за некои песни се осеќаш малце дека си како да си ги надживел нешто како? Не надживел, како да си ги надраснал. Аха, добро. И тоа у моментов малце ни смета за поранешните песни дека тоа не било јако како. Да, ќе се спукаме, да. Уште не, али сам да. Ама убаво е да смените нешто за вас само да ви биде интересно плюс кога ја свирите, например. Така, пошто сепак публиката и да ја знае песната и давате едно ново искуство кога доаѓа да ви гледа во живо. Така, и тоа го збогатува самиот настап. Така, нема да ви биде истото ниту еден предходен и да ви гледале. И тука може интересно да ви биде. Сите бендови што ми доаѓа во емисија, постојано ми го напоменувате дека го имаат проблемот со гаражите. Си имаат проблем со околината, си имаат проблем со неразбрани соседи. Како се справувате вие со таа проблематика? Ево, почни. Па ништо, кај мене се пре проби. Знам како да кажам, како сите ни се родни наоколу, така да... Имаат разбирање? Да, имаат разбирање, нема никакво проблем. Те во куќа. Да, тоа е буквално, не знам ни дали е кецна десетка, па шо е. Пред буквално е супер. Позиција. Да. А јас сум сигурен дека одма до зидот до нас има луѓе што живеат. Да. Така? Или двор има по кој? Ама Бардовци само по себе е многу чудна насоба, се тоа таму е роден и свето. Али пола Бардовци е фамилија. И стварно околу куѓа да кај што ние свириме, све се родини тоа. Значи прв Бардовче, втор Бардовче, трет, 16-ти Бардовче. Така? И ви има разбирање од родинска. Супер, ако не знаат од каја да е галамата, ќе дојдат, така ќе се пожалат, супер. Што па донесе Хајка на домашната сцена? Каде огледате незиното место? И зошто беше потребата Хајка да се појави? Гледавте дека недостасува нешто на самата сцена, која што мислевте дека вие ќе го пополните со... Да, така и тргна, мислам. Некако се ни личеше многу статично. Добро. Тоа. На место коментар.
Да, не значи тоа за години и години на назад, ама тие години една или две нека били, или максимум три. Моментот не е шо одлија. Да. Не знам, може да било само некој наш поглед. Знам дека има бендови. Да, да, и сте супер. Почувствувале порив дека треба да. Вие да го направите чекорот. Да. Да се излезе од калапот, така? Да, во тој момент, да. А која песна па многу подобро ви звучи во живо отколку студиска верзија што имате снимена? Кога ја свирите во живо, која ви прави повеќе мерак отколку кога ја имате студиски? Онака добивате поголем драйв, не знам кога ја свирите, викаш подобро е отколку што сме снимени. По живо мислам дека не знам дали ова кажамо. Од новиот албум ќе има пар што ќе бидат боли уживо, затоа што едно е електронски тапан и ќе свириме со вистински тапан, така што мислам дека во друго светло ќе ги слушнат. Да. За прв пат, така што ќе има удар во светот. Мислам дека а како би опишале совршената плейлиста од своји песни? Што мора да содржи? Да ги набројаме? От прилика, како, што сакаш да има? Зависи од местото, така? Кај свириме и од публиката што ќе даде. И така и сега сме ги правиле, мислам. Така, ги варирате во контекст каде ќе се свири. Добро. Дори и облакање се така. Окей, добро. Супер. Прикладен дрескот да се има, се разбира. Да, да. Допустено време не се замарава туку. Али да, да. Ама убава игра си и тоа ви е предпоставано. Океј, вашите почетоци датираат за и околу школата Никола Карев и Тридена култура, самиот настан. Со тоа што го напоменувам ова чисто колку да дадете перспектива за останатите средни училишта и надвор од Скопје, не е само за Скопје, заради тоа што ете во Карев има некаков порив на каде што на младите се иницираат да се ангажираат самите во контекст на изразување во рамки на уметност. Без разлика дали е филм, без разлика дали е слекарство, без разлика дали е музика. Колку е ова важно за момци и девојки од средно училиште за да фатат инструменти во рака или имаат можност каде да свират? У Карев главниот порив е Емилија Ристановска. Добро. Мислам дека стварно да не е она. Она више години назад прави фестивали настани. Да, и општо им влева во ученица и енергија таква за свирење света. Колку е важно за мотивирањето, ако га знаеш дека имаш момент кога можеш да се изразиш, а си среден? Што? Колку е важно? Колку е важно да постои тој простор и да постои таа можност за средношколски бенд да може да се изрази. Тоа е многу важно. Заради тоа што на некои тоа ќе им биде прво. Можност за соочување со публика. Да, и мислам дека средно е баш место така што треба да се направи тоа. И многу битно се има таков простор. И Карев е дефинитивно има да поидеални услови за тоа, зашто и нели има доле за свирање. Вакво, како се каже, како студио под наводници и биничка. И мислам дека таа самото место така буди некој дух. Што не знам. Да, ама не, али, важно е. Али важно е, да. Тој период од прва до четврта средна, и што делумно светија новита, важно е да видиш што е од оваа страна и од оваа, па нека биде на тебе после. Така е. Се пробуваш пред пријатели, се пробуваш пред луѓе што те знаат и од клупа и надвор. Да, на крајот пак ќе биде лично до човекот, ама добро е да можеш тие грешки да ги направиш во безбедноста на училиштето, на тебе. Литмус тест. Баш така. И на крајот треба да е забавно. Карев имало ученици што неќе ла сидат од школа, станувале до 10-11 наче, баш ли тоа што има пробувано дали што се свири, што цртаат, не знам. Одлично. И зошто да не, мислам, чим може
да постои таков систем у школа, зашо да не? Што да, немаш екстра curricular activities, како да се нарекува да тоа во Америка. Минатата година ве гледав на неколку пати, на неколку настапи. Мислам дека првата беше тоа на 10 години земјотрес. Тоа е 19-ти. Какво значење е за вас овој фестивал и колку е важно за таа мала сетлиста која што за вас не е мала со оглед на тоа што кратки ви се песните, за вас воопшто не е тоа мала, сериозен потпад е тоа. Мислам колку е важно тие 20 минути да, да ги добиете и да за еден млад бенд да може да се изрази во тој формат. Многу важно, треба да има поише. Така. Настани како земјотрес. Дефинитивно. Земјотрес е баш за баш за млади бендови и за чисто македонски. Да, човече, треба да има. Одскочена даска е, затоа што функционира како подмачкана машина и гледаш еден бенд, ако ти издосади, не ти издосади, имаш нареден. Значи, да, има акција цело време. Постојано, да. Постојано. Да. И нема утка тука. Да. Да, и некаде от тој, да речеме, таа какафонија ќе најдеш некој свој ред. Да, ќе си ги најдеш, некој ќе откриеш за прв пат што ете, не си имал можност да ги сме. И обшто за бендовите од нивна позиција ве сега ќе свират, мислам дека барем едно десетина бенда мови што се појуват. И барем нас не беше тоа битно вани, што си деше си да дружахме вака меѓу себе, свиревме на едно место, тоа сакавме сами да си го направиме. И овот земјотрес не беше скрос у тој фазон, ама да, до негде да. И битно е да се дружиш да ти е јако. Да разменуваш мислење, тоа е убавото, да видиш докаде се другите, докаде си ти. Да. А и супер е, дури од една страна, има разни бини, голема, мала, средна, супер е кај ќе те стават, да ти удри реална станат. Така, така, и треба и тоа да го доживееш на своја кож. И ја на прва шутка на земјотрес ми беше. Супер. Не знам кој свири, али да, памтам. Да се врати цена на тоа. Само ти ја памтиш, да. Има па домашни бендови кои што чекаат некој белосветски Малком Макларен да ги открие и промовира, наместо да засукаат ракавите и да се самоорганизираат. Сега вие запаливте комбе и заминавте на домашна турнија минатото лето, докажувајќи дека важно е еден бенд да пропатува со материјалот, свирејќи во Куманово, Штип, Струмица, Кочан и Охрид, Дојран. Како бевте пречекани од публиката во другите градови и има ли место каде да се свири? Конкретно панк. Само едно да надополнам малце пред турнејата, дека уште од почеток никогаш не сме чекале да скокнеме директно у МКЦ горе на Денсинг. Добро. Него со другија бендови овие сите што сме сега Гола планина, така. Правевме свирки у Дуња. Така. И секогаш кога гледам тоа дистанца е многу супер кул, затоа што не стварно не буквално така мислам. У ниједен момент не помисливме не бе зашо Дуња да свирам, да, да можам у МКЦ на Денсинг, као не, така, немаше така, такво нешто. Ама свирите пред пријатели, свирите пред луѓе кои што сака да ја слушнат, така. Да. Тоа е интимно свири. И тоа е многу битно да свириш. Но и тоа што ве иницираше да излезете надвор од Скопје, каде што ве, нели, во други градови не ве знаат толку колку што тука лично ве знаат дори пријатели и фамилија. Значи, која, каде беше поривот да решите као, окей, не ни треба никој ништо, можеме ние сами да оправиме ова, палиме и идем. Да, па имаше. Кај што има волја, има начин. Да. Одлично, и тоа сакам да го слушнат слушателите, заради тоа што е изводливо и многу мина чекаат, некој си, затоа го нареков Макларен. Па, значи... финтата е што и ние чекавме еден период. не добивме ништо као фидбек, ја мислам. Мале нека било тоа 2-3 месеци, ама. Добро. Да, ја мислам обшто како идејата да идеш на турнеја, мислам забавно е. Како не? Мислам и да. Како не? Тоа е поентата на секое музицирање, нели? Да прошириш словото во други места, нели? Да шириш музиката, рок енд рол, нели? Ама мислев ми до ден денес мислим уште. Турнеја во Македонија е битно. Така? Да. Имало бендови кои шиделе балканска и тоа сигурно си има свој. Да, отворени граници имало во СФРЈ, може ли многу лесно тоа и да го спроведе. Ама не е толку голема државата и комуникација може да се воспостави, не е тоа дека, не знам, на друг јазик се зборува, па не може да се излезе на крај. Значи, не треба, не ти треба Макларен за да можеш да го договориш тоа, туку можеш самиот да го направиш ако, нели, го загрееш столчето и станеш, наставно реагираш, така? И вие го докажавте тоа дека е изводливо.
Да. И да, на, дори на интересен начин ја договаравме таа турнеја. Само да. Пари за бензин ти треба. Да. Да. Беше као, договоривме колку, 2 или 3 града, и тоа го објавивме, да, као идеме на турнеја у 3 града. Така, така, и беше, не и башно турнеја. Да. И беше му овето, ако сакате, као, можда некој не заследил ни историја на тетове, така. Не знам откаде. Така. Ако сакате да се видиме у град, као, пишете, и буквално пишуваат дечки што сакаат да не видат уживо. Супер. И беа као, абе, го знам овој кафичов, ај ќе ве спојам со него. Топ. И така беше. Значи, word of mouth се шири, не треба да не е научна фантастика нештото. А услов на тоа, каде свиревме и дали има места, мислам дека нема. Добро. На што се должи тоа? Па главно беа кафичи, ја мислам. Добро. А значи, има културни центри. Културни домови има, центри кои што не се отворени за, да, за рок-н-рол воопшто. Да. Као не се излегува на крај со власт, тие што се на, на директорска позиција или... Па со што се излегува, ја не знам. Као, не би знаела за више сме навикнати, не знам. Да. А, ама со газни на кафеќи можевте полесно да се договорите, претпоставам, за таа музика да биде таму интерпретирана. Океј. Okay. Земјотрес, Дъфес, Здраво млади, Грал од Метира да пеам, Sound of Green. Скейт парк, фестивали, така што колку се важни за вас фестивалите за изложување на бенд пред различна публика, каде што публиката не е дојдена строго за вас. Значи, тоа е публика која што е дојдена за повеќе бендови, имате дел ваша, дел друга. Колку ви е важно да свирите пред публика која што не ве знае? Тоа мислам дека е исто така важно колку и да свириш пред публика што те знае, затоа што така, мислам, ми шириш како да кажа, инфлуенсот. Така, така. Много е важно да има секогаш свежи лица. Така. Кој што ќе пренесат дека овој бенд, да, вака и вака, ова и ова свири, да, и може да те интересира, значи и тие да ве препорачат. Да, и исто што било битно, освен различни фестивали, да не биде, да бидат и различни места буквално. Да. Нека биде у Скопје, ама нека биде едно пред моб, така, едно на скейтпарк, едно... Ќе дојат горе доли истите, ама... Барем на нив ќе им биде, да, различно и на вас. Да, и за тебе е добро, пошто сириш и друг простор и друга бина. Или друга енергија се, се шири, да. А каде па се чувствува хајка најудобно? На гаражна свирка, на клубска свирка или на фестивали? Каде гледате дека најудобно се чувствувате? Кога настапувате? Голема бина, мала? На голема, да, реално. Ако кажеш мала, на мала ќе настава. Мале, ако е мала, ако е многу висока, исто така. И пак е голема, да. Отгоре ги гледаш сите. Фер, фер. Не, шала на страна, на земја, на вас земјотрес. На Здраво млади имахме многу во фидбек. Третман. Да, да. И од наставот, и од... Беше убава... И убава сцена, публика, супер време. И стварно тоа ни беше едно од подобрите искуства. Искуства и свирки наши, као најмногу се дававме. И многу влијае тоа, кога си млад бенд, као стај го, као нека направи тој што го прави настанот, нека направи мал исчекор. Да. Нека те стај на боле позиција. Да, да. Во зависност каква музика не ли имаш, не, не е тоа никогаш на одмет, да. Свиревте и на сите за МКЦ, односно како состанен дел од колективот Гола планина 22.1.2023. Зошто се нафативте на тоа и што представува пред се МКЦ за вас? Боји кажа. Јас се дисоцирав него чув почетокот. Како беше? Свиревте на сите за МКЦ. 22 јануари. Да, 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 е. Зошто одлучивте да бидете составен дел од свирката и што представува МКЦ за вас? Па МКЦ е стварно единствено место за бендови. Да. Добро. Као стварно единствено, не е тоа дека се збори ветер у магла. Единствено место со поголема, да речеме, ајде буквално бина и да, простор и, и опрема и посветување и опрема и луѓе и народ, да, за таква музика како што ние сакаме да слушаме да правиме. Супер. И само општо што сметаме многу други луѓе. И традиција си има, мислам, не знам. Да, ЕКВ свирели внатре, хао, може да и многу други. Да, ЕКВ свирели и тука.
Е, па, исто мове, иначе не може некој туку така да правиш осака, че си има традиција. Не е сендвичара, мислам, да лепиш, сечеш, да кршиш, мислам, треба да се грижиш. Мислам, дека да идеш кон еднината исто толку битно, еднакво е битно да идеш кон еднината, колко што да се грижиш и за минатото, да го пренесеш понатаму. Да. Зашто така мислам дека не можеш само на едното или само на другото да се фокусираш. Да, па тоа се тие вредности кои што се градале, кои што ти сакаш да ги надополниш тоа. Да. Твојот импут. Треба да го подобруваш, треба да го градиш, треба да се грижиш за него, да го негуваш, а не да го, мислам, да. Да оставаш на маргин. Да. Од каде па доаѓа енергијата која свирите? Како се пренесува? Како се носи? Што ви поминува низ глава додека настапувате во живо? Кажеш ти? Возење во автобус. Добро. Шетање по улица, не знам тоа. Добро. Ја свирате, ја канализирате нервозата од таму. Не, излегуваш пред зграда и тоа е. Не, таму извираш. Да, отвараш врата и толку е, почва. Така, батеријата се полни. Или пушташ телевизор дома. Да, да. Али, не. Мада ја мислам, да. А како па се справувате со грешки во насреде перформанс? Запирате, се помирувате, продолжувате? Имало фатални грешки. Така, да, као сте утнале, влез сте утнале. Ја еднаш сосема грешна песна пеев. Ау, добро. Окей. Може да имаш удол тоа алкохол, за не би. Сигурно. Имаше период, свириме, завршуваме, и ти дојде некој посет и ка, енергијата ви е супер. Да. Добро. Супер. Фала ти. И поета не е лоша. Има и друго нешто, валјда. Така. Свирење стари песни, свирење нови песни, имате некаков соодност која правите сетлиста? Фајде со секој нов албум, натежнувате повеќе нови да се свират или балансирате? Како? Зависи од местото. Добро. Не знам ти тело, де? Што знам, понекогаш имам и песни што не се не издавени. Окей. Да измешате малку, да биде поинтересно. Да, има така. Супер. Редко знаем и кавер некој да... Да. Добро, имате на ФПО кавер еден... Снима, да што да не имаме лайв свирам. Да. А во живо имате дополнително други кои што си ги вртите? Да, е снимале, значи... Да. Што имаме снимале? Па, Нико као ја. Да, Нико као ја си рекомакат. Супер. Не знам, Луи. А, добро. Луи. Мора и честно и за Иги. Импровизирате текст или музика во живо? Колку си допуштате за тоа? Си има десен. Да. Се спочувало, да. Да, као... Да, на Луи нормално мораш да импровизираш. Добро, тоа е, си го бара самата песна, се разбира. Мислам дека и овак во Охрид кој ефме на Beach Film Festival, мислам... Си се опуштив така. Не, на крајот само почвам да рецитирам, не знам што беше. Нема врска, да. И тоа беше стварно... Да, така. Имало... Влезе во Морисон фазоно. А, да, мислам дека да. Смивале многу лоши... Да, многу лоши свирки смивале кои ќе размислиш. Лоши од контекст на тоа дека... Не, од наш личен... За наш личен вкус, да. Печаток, на крајот, да. За некои дури и се каја, нема... Али на тие свирки секат било кој имало најмалце луѓе, мислам. Те река кој... Да, нема скатани. Да, као треба баланс да има од публика да... Свириш пред помалку? Да. Okay. Да, тоа е многу. Имаш енергија која што сагаш да ја пренесеш, а они пошто се малце не може да ти враќа. Не може, да. Ти пошто не ти враќаат, сагаш се поише и поише и многу фрустрација раѓа тоа, така. Да. Ама добро, тоа било, мислам дека сега сме окей. Тоа беше на почеток. Да, тоа е искуство. Така, да, ве прави тоа да бидете поголеми музичари денес. А која па ви е најомилена свирка лично денес и зошто? Ваша, во ние кај што се збирале, да. Најголема? Здраво, надја веле. Најомилена. И Бруцашка. Бруцашка. Така, добро. И Здраво, Влади. Да, Бруцашка и Здраво, Влади беа. Да. Фантастички. Зошто? Зошто Бруцашка? Па имаше најголем број. Да, онака најубав третман од тие шо... Организаторите? Да, од организаторите. И тоа е буквално факт, ако ти напреди добар ниво, ако те е истретира. Ке бидеш и ти по-добар и сиди ке бидете срекни на крај. Нема потреба од... брат, ти си за овде, јас сум за овде. Да, тоа докажување. Нема поента, да, сите сме на земјата, сите сме за тука.
Сега создавањето на собствена публика бара труд и долгогодишна работа, но дали па оваа музика резонира подеднакво и за младите во епохата на кликот и за возрастните кои што, ете, може би, како што вие ги викате, старите рокери со мајци од бело дугме, дали доаѓаат на вашите концерти? Дали може да се допре до младата публика и дали може да се изнуда возрастните слушатели да излезат од дома? Па, снимали и од двете. Добро. Да. И лесно се доаѓа до нив или па сметате дека има повеќе млади кои што ја слушаат оваа музика, меѓутоа не сакаат да дојдат на свирка? Кој имате тој впечаток? Ја мислам општо малце луѓе слушаат. Не верам. Така? Не, за друго викам, кажи. Општо не е баш популарно. Не е популарно денес да се слуша рок-н-рол и панк? Да, имаш бенд и општо тоа рок-н-рол панк да свириш. Се стварно не е популарно, дефинитивно. Добро. Со тоа младите... Не знам. Што треба да имаш или трап состав или турбофолк? Не, па би рекол дека има... Не, не знам. Мислам дека има одреден слој онака. Денеска може секој што сака да слуша. Фер. И така и треба да биде. Добро. Не сметам дека има некое централно движење на целата работа. И не затоа што има луѓе што например не знам слушаат некои исклучиво слушаат некои SoundCloud трапер од 2014-та, што знаеш има не знам. 5 followers за тоа. Да, само тоа, се е возможно. Да, и на крајот добро е у музика што на крајот е забава, зависи до кој степен. Така. Одреден и секогаш можеш на тоа се подпреш. Дека и да не слушаш некој жанр, на крајот ќе се забаваш, ја мислам. Да, го има забавниот фактор, треба да го има уметноста, меѓутоа не тоа се нели примарен, туку е терцијарен. Али да речеме, ја мислам кај нас е таа илузија дека знаеш, едно е популарно, друго не. Да речеме на западот имаш клубови за се, буквално. Така, шо е да си, каков така и да си, имаш негде да свириш. Да. Мислам, дека така, ке нас ме така, со капа на главата, не, мислам... Општо тоа што ги имам, не знам како да кажам. Ага. Као, дали таква тъж... некоја наследена идеологија на апсолути. Или апсолутна тоа, или апсолутно ова. Не сме добри у тоа, у, како да кажам. Сегрегирање, распределување на различна локација? Да, не знам. Добро. Епа колку па Скопје пати од места за свирење на авторска музика? Полесно е да свири бенд што обработува песни под сугестија на газдите во кафетите, отколку да ги отворат вратите за авторски материјал? Сметате дека има потреба од повеќе места за свирење? Прашање дали кафич е решението? Не е ни кафич решението. Добро. За бендови. Со оглед на тоа што публиката веќе е таму, мислам, има посетители кафичите, затоа ги напоменувам. Дека веќе клиентела е разработена, што ете. Има луѓе, например, кои излегуваат само во едно место и тоа е тоа, не излегуваат на ниту едно друго, нема да ги однесеш кај да свириш. Ами имавме, баш свиревме у кафич кај што си дојда луѓето без да знаат дека ќе се убациме ние. Супер. Тип беше таа чудна свирка, да. Океј, добро. Да, не, пред... Много чудна свирка. Да, ние свириме и... Каде што? На... Кажи. Фамилија со деца, не знам. Да, добро, да, да, на метра пред нас јадат компири и пилешки пешки со деца. Не очекуваат и така, да. Да. И... Али се пак беше... Ви сте ги забавувале, така? Да, би сам не си отидо им... Децата си шизеа, интересно им било, веда. Ова е музика на која што деца може да играат, тоа е поентата, не. Така што, колку па пати Скопје од места каде што може да се свири авторска музика? Па меѓу другото и од тоа пати, да. Доволно е или има потреба од... Има ли воопшто потреба од повеќе места? Има ли доволно бендови? И тоа е добро прашање. Така? А и бал град сме, као. Ја мислам, така. Пак има јадица, ќе има и риби. Да, добро. Дефинитивно. Треба да... Едното и другото треба малце да се изризикуваат. Треба малце да даат поише од себе. Така? Да. А што па и фали на домашната сцена денес? Што ве разочарува? Што треба да се подобри, а што е па незина добра страна? Што според вас сметате дека може да придонесе за да биде по-лесно работењето на бендовите? Или што би ја подобрило самата сцена?
Ја ми сам фали уште храброст од сите уште малце време. Добро. Во контекст? Па не знам усекако. Добро. Двигателна чудност. Добро. Да. Значи... И љубопитство? Да, и енергија. Енергија. Mm-hmm. Енергија мислам дека е... што има... Ја мислам најголемата разлика помеѓу млади и стари луѓе е енергија. Так. Да, да. Тоа е најбитно. Да ја има. Да се има, да имаш. Mm-hmm. И да ја, и ако имаш, да ја... споделуваш. Да ја возиш. Mm-hmm. А со оглед на тоа што напомена дека денес ете не е популярно да имаш панк бенд и да имаш рок-н-рол бенд, што е па таа разлика од активноста на сцената во минатото во споредба со денес? Што е тоа што тогаш го имало, а денес го нема? И обратно, што е тоа што има денес, а немало, например, пред 10 години? Интернет. Тоа секако? Тоа е позитивно многу. Да. Добро. Па и негативно. Кои се негативните аспекти на дигитализацијата? Мислиме во... Вопшто на темава се задржава. Да, да, да. Што е разликата помеѓу ете? Што е тоа што фали, што е тоа што вреди? Добро е дека можеш сам да си се... да си спромовираш. Да. Не, на место е моето дека можеш да се отвориш на цел универзум. Еве, јас сум Хајка, имам албум, Бујру. А проблемот е што сите може да го направат исто време. Да, сите сме Хајка, сите имаме албум и Бујру. И како ќе дојде слушателот до вас, тоа е поголемиот проблем, пошто освен ако не слушне дека постоите, тој нема да може да ве открие, освен ако, нели, како и да е на Spotify или на Bandcamp, ме стави во некаков шафл и му се појавите во плейлистите што ги слушане. Да. Да. И затоа е стварно, мислам дека баш е тешко тоа да го... Дали, не знам сега со ствари како рекомендат, речеме. И секој ден дознавам некој нешто ново интересно и некој тие ќе ми фатило и полово време ќе го слушам. Така. И... да. Колку па на алгоритам му веруваш која ќе ти препорача за разлика од човек која ќе ти препорача? И двете биле доста успешни. Така, добро, така се покажало. Вака тоа што ми пробудила вистинска љубов кон тоа е од вистински луѓе. Так. Значи што знаат кој е твојот вкус, знаат да. Кој, што е квалитет за ти препорачаат, добро? Да. Од друга страна, на пример, не знам, порано немаш, ќе пуштиш нека песна на YouTube на некој бенд и сега ја слушам песната и дека слушам ќе прочитам некој коментар. И на коментарот ќе има друг коментар и тој коментар вика многу добра песна, најшто скрос се оригинални, некој ќе му врати не се оригинални, ќе ти набрам 40 други бендови од кои што се инспирирани ти. Тука можеш цел свет да откриеш. New Tab, да. Да, и така, ги можеш... тоа го немало... да речеме... денешната инди сцена е многу мислам дека помокна од тогашната, да ја би рекол. Добро, во контекст на? Допира до повеќе луѓе? Да. Има многу такви бендчиња, што се светски, не знам, познати како. Што никогаш не би испливале во минатото, ако сакаш да кажеш? Па ја би рекол да, како со нивниот пристап и со нивниот звук, со таа естетика, во тоа време не било до толку како, не знам како да кажам. Не би биле ни дискографските кои ќе отворени, ни за да ги брендираат, ни типа би се вртеле. Па да, ами тогаш, и баш ти требало тогаш дискографска кој ќе за те промовира. Да, сега се ставаш на Bandcamp и тоа е тоа. Нема потреба да го бркаат. Експозер твој, нема издржувањето твое да го брка дискографска. Е, се пак сега проблемот што имаш огромни изобилства на такви бендови. Али пак, интересно е како, мислам, секој време е нощ со две острици. Точно, нема... точно. Да, и исто мал проблем шо е, порано взимаш. Плоча, не знам дали било така, ама така. Добро, окей. Okay. Носач на звук како ви даје, добро. Плоча и седно ше слушаш актуен. Так. Сеја у просек на песни даваш една секунда можност. Да. И скип ајде на рендо, да. Ако не те фати хукот на рифот, ништо не правиме, така? Да. Не ја ни дослушуваш. Тоа си има свој мани. Сака да кажеш дека вниманието и трпението на слушателите по-редуцира. Тоа е за све. А, дефинитивно. Тоа се должи на баш тоа бомбардирање со информации што те прави да фомо. Ситуација кај што се губи, мислиш дека ќе загубиш дел од тоа што се случува, па мораш што повеќе да конзумираш? Да. А колку пат тогаш музиката е релевантна денес во животот на еден човек кај нас, или па сме, нели,
ставена е на некое си секундарно место. Дали се слуша со внимание, заради тоа што тоа го напомена за плоча која слушаш, нали, слушаш од првата последна и назад, или па денес само баш поради тоа што не се, нема ни потреба нека свири некаква музика позадина, не е важно, зборувам се за слушател обичен човек. Мислам тоа не е од времето. Нема врска со времето тоа. Добро. Има со човекот, со карактерот. Тоа да, кажеш, и општо, не верувам дека во однос на времето некогаш музиката ќе биде поважна во однос на некој друго време. Евентуално е само, не знам, там, така мислам. Да. А, зашто, сметате дека потребна е поголема промоција на авторски бендови, например, кај класичните медиуми или па доволни се дигиталните медиуми и YouTube за промовирање? Сметате дека би имале лудел удел, зборуваме телевизија, радио, печатен медиум? Па, ако сакаме, не знам, да ги покриеме сите демографии, на демографии. Добро, окей. Okay. Да, али мислам, ол, како се викаше тоа? Мислиш дека ќе добие бендот повеќе со тоа или па ол publicity is good publicity. Така, така, така. Да. Секаква реклама е добра реклама, добро. А зошто па се откажуваат бендовите во Македонија? Мислам, извини, мислам, не би се фокусирал главно на тоа да бидам спомнуван или некој друг да биде спомнуван на тие медиуми, туку тоа било супер и тоа е една од цели. Ако би го имало, да. Една цел е тоа, не е единствена. Тоа е и работата на медиумот и треба да покрива. А дефинитивно треба. А не да зборуваме само за емисии за готвење и турски серии. Да, општо треба да има поголемо посветување, како мислам, еден турските серии кои ги спомнав, мислам, нема никаков обид некако да се направи нешто наше некое движење да се вметне во тоа, во тие медиуми. А нема заради тоа што се тие диетални продукти и тоа треба да го држи народот да биде на ниско интелектуално ниво за да може да се контролира. И лесно сварливо е и лесно исплатливо е, да, заради тоа што се купува за ефтини пари. Кој да. Се фудбалот што направил Англија, кој беше? Седумес некој? Добро? Не, не, не. Поентата е дека Храта го прави на многу добар начин со тоа што се цени и литература, и филм, и музика, и има засебни емисии каде што се дебатира за значењето на некое дело или не, и се прават филмски маратони, и се доближува уметноста пред се до самиот гледач. И на тој начин ти го збогатуваш неговиот живот и пред се утре ќе знае кој се Хајк, благодарение на тоа. Да. Кога ќе се дискутира зошто е всушност важно да се преслуша Мека машина. А прашањето ми беше зошто се откажуваат бендовите во Македонија по снимањето на првиот албум. Фамилиарните, работните обврски, приоритети им стануваат и немаат време повеќе да посветат на бендот. Зошто тоа се случува? Не за вас конкретно, за други бендови кои што ги знаете, кои што заминале на тој пат. Сакам нешто безобразно кажам. Кажи многу безобразно, те молам. Мислам дека само ги удира реалност у глава и па. Така дека за 3 месеци не се искачиле на Вембли да го исполнат и тоа да, е. Да, да. Пошо бенд као бенд, сите кои почнуваат бенд имаат истата визија за себе. Добро. И не само бенд, мислам со секоја уметност така дека на крајот ти ќе бидеш еден од најдобрите што ќе остане, а тоа е реално маце звезда на пантеонот, добро, оке. Okay. Маце и чудно да го размислуваш тоа сам за себе и и тоа што ќе видиш поготово во Скопје, интересот е тој. Добре. Тие си истите 200 луѓе што идат на свирки, МКЦ е тоа, така. Веля меракот поминува. Дека нема прогресија да се рамниш на како Титан, како Клеши, како Секс Пистолс, тоа е разочарување, тоа е за тоа што не ги достигнуваш тие достраи како идолите твои. Пукаш од притисокот. Кој што сам си ја наметнуваш, да, немаш, ако го држиш, ја мислам, на балансирано ниво, нема да... Да. На крајот знаеме и бендови музичари кои што траат и траат. Така. Има желбата за создавање. Да, има и тоа, и тоа, накрајот паѓа се до човекот, ти си ти. Да, чашата е, може да некој да ја гледа дека е полуполна или полупразна, така? Да. Ама можеш ти да уживаш во тоа што го имаш натре, така? Да. А, што се смени па за музичарите кај нас по корона? Како фудел имаше COVID пандемијата?
многу лоши песни со тема на корона. Океј, okay, добро. Не колку го попречи пред се функционирањето на еден бенд? За Скопје збориме вали. Друго не знам. Да. И чеј имавме... Вие сте имале доста активна година пост корона. Да, ама и за време на корона имавме на Insta Live ке запуштиме. Да. Стриминг е можеби едно од најдобрите придобивки кои што ги имавме. Можевме бендови да видиме. Беше чудно, ама снајде се, па не знам. Да, мислам Dropkick Murphys се убија од свирење на стадиони во корона, така што празни стадиони. Така што стриминг имаше барем некаков удел. Ама колку па одењето на свирки, колку правењето на свирките беше пречка самата корона? Па огромна. Огромна пречка. Посебно бендови кои што доаѓаат баш во корона се создадени како вас. Да, е. Па да, ја мислам не имав една свирка за време на корона живо, така? Или да, која беше, не помнам. Беше на ова на одбележување на земјотресот на 26 јули. Да, да, да. А тоа беше у корона. Тоа беше 2021. Надвор, да. Да, надвор тоа, да. Мада, овие малце поетаблирани бендови, мислам дека они си имаат свирки, без проблем. Добро. Со маски она има. Така. Сега сум љубител и на музички документарци, DVD концерти од бендови. Они сум учел за постојањето на музиката. Сте разнеслувале да го увековечите вашето музицирање на тој начин да документирате, да архивирате? Тоа се заебавме. Ајде? Да. Ајде. Ништо, не, па нормално како... Не, мислам, чисто е шега, виц. Да, не, документарци, DVD коментари. Супер. Книга, аудиобук, книга, поетска збирка, кој друг. Сите најпатетични работи во еден пакет голем. Да. Може. Супер. Не, за Занци иначе. Да, технички е. Не би сакале, мислам, не архивирате, чувате снимки, имате од ваши настапи или? Тео е архивист, да. Да? Чуваш, имаш некој хард диск што. Тео е Александрија. Добро. Ама не со цел. Ако? Да. Сега за сега не може би да. Во иднина, ќе се отворат тие хардиско. Покрај видеото за Бебе од Антиталент, за потребите на мека машина снимивте еден гринскрин хајка во контекст на нуар детектив кој што е прогонет, односно кај што гони со танцување на еден заразен постпанк бит. Кој го работеше и зашто таа композиција направите видео за овој албум? Заедно го правевме. Добро, супер. На Зелено кеве. Так, супер. Зашо баш на неја? Зашо на мека машина? Од сите песни што ги направевме тогаш, не знам, имаше најмногу ни будеше слики у главата. Да. И замисливме дека треба да биде таков малце шашав спот и го направевме. Да, бе, само фрливме идеја у корпата, ја изтресавме и излезе нешто. Супер, и е забавен. И е забавен, и как таков и треба да биде. Викнавте дополнителни танчери, кои што може да вам збогатат тоа видео со своето присутство. Што беше голем плюс. Да. Би работеле мерчендайз, мајци, налепници, беджови, торби? Плотуист, имаме. Окей, дополнително би работеле. Имаме, да. Немаме ви. Шо мајци или што? Се, од ова што напоменав, би работеле мајци, налепници, беджови, торби? Да. Торби не. Добро, женска популација сака тот бег да имаш. Нека пишат. Добро. Во инбокс со фотографии. Може. Имавте како засебен сегмент во Она има кур, еден аудио файл каде што имаше вклучено мочање, ама би ставиле извадоци, например, од филмови или па говори во песни, или па како интро, аутро, би играле повторно на такви додатоци? Како збогатување на песната? Како семпл. Интермедијално, да. Да, зашто да. Така? Да, не, мислам, главно сме отворени на се, ако служи на идејата. Супер. Да. Колку ви е важно помислењето на најблиските и колку критиката има влијание врз материјалот? Односно, кој е најдобриот и најлошиот коментар што сте дослушнале до сега за вас? Освен за енергија. Да, сам тоа го слушам. Имало доста лоши... коментари? Мислам, доста лоши. На почеток, имаше некои чудни реакции. Као... Имало и супер. Одбивност? Фамилиарно? Не фамилиарно.
На свирка, идеш да, некој, буквално у фаца ни кажа, ова е најлошото што ги имам. Супер. Да, и тоа многу лично го се сезедам бе во свадите. Ама не, не, збориш за... Ама не беше тоа на свирка, беше од... Нема врска. Од после, нема кажа. Нема врска, да, да, да. Добро, окей. Али да, тоа е. Ама е, е лош коментар, во секој да, да. А и... Да. Ама и никојаш не сме биле на свирки, како да кажам, затворени у комфорт зона. Mm-hmm, добро. Mm-hmm. И секојаш се тестирате, предпоставам. Да. Се ја, и сега тоа си носи добри и лоши страни. Mm-hmm. Лошите ги видовме на лице место. Добро. Да. Да. А кој е па најлошиот совет кој што сте го добиле како музичар? Ух. Нешто кај што кога ви кажале, сте биле као, фак, не се знао. Не требаше вак. Мислам, кај никад не сме слушале никој. Така? Сте го терале своето. Значи сте го терале тоа што вие сте го зацртали. Па не знам, не ми текна мене нешто така. Добро. Ќе има, ќе има, ќе добивате. Чекај, дечки, ја да ви кажам, вака и вака треба да направите. Сигурно ќе не тоа, а тоа дефинитивно. О, тоа имаме. Па за тоа, тоа се тие лоши совети. Имавме. Ја мислев што сме ги послушале. А, не дај Боже. А не, а да, дали имало има? Да, да, да. Значи добивате такви као. Сега ние да ви кажеме, вие како да станете секс писат. А, да. Да. Сигурно добивате нешто тако. Да. А, како реагираат луѓето на кои што им кажувате дека свирите во бенд, а не ја слушаат таа музика? Што не ја слушаат? Не слушаат панк, не слушаат рок енд рол? Да, како реагираат? Па... Па имавме свиравме лова, како се вика... Скопје бенд? Скопје вент, поранешна... Скопје вент центар, поранешна. Добро. Колосеон, поранешна. Леле. Е, да. Една от... После три дана свираше, мисля, односно, не, под наводници свираше Релја, имаше настап истото место. Нема. Не ми менува ништо, не знам што е тоа, окей? Епа не е видно. Добро. Релја не го знае. Извини. Дизайнер. Извини. Не, Скопје вент центар е бивше Колосеон и тоа сега беше пред неколку месеци. Добро. Меѓу другото и сакаме така понекад да отидеме скрос у обратен простор, да видиме чисто и реакција и како зашо да не. Да, експеримент. Експеримент, да. Али... А при тоа оваа свирка беше поддршка за катастрофалните услови у студентски домови. Аха, добро. Некој вид на протест кој што требаше да биде како донација. Супер. Тоа Фейт го организира. Супер. И... Буквално си видовме на лице место што значи да влезеш у таков простор и да пробаш твоето си го. Како да, реагира луѓето? Шо... Не... Па... От тие шо сам имаше, имаше и луѓе шо нели шо дојдат за нас шо не знае. Добро, супер, тие знаат во шо облегуваат, така? Да, mm-hmm. Ама другите наоколу, мислам, не знам... Секој си слуша тоа шо ме се свија, ја мислам, ја немаме... Што сакаш, што мислам, не е битно. Абсолютно, да. И... Тие шо не... Има, мислам, имаше позитивни реакции, а тие шо не ја слушаат тоа. Мислам, и... 40% тие шо не го слушаат тоа си отидал таа вечер, мислам, така. Да. Ама мислам, дека беше главно поради тоа што заврши тој предходниот бенд, што свиреше такви ствари што они сакаа да слушаат. Так. Али... Како што гледав од публиката и од луѓето, што Миличако дефинитивно да не го слуша тоа, така ми беше интересно бара. Нешто друго, нешто друго виде. Да, да, да. Нешто друго виде и така. Да, мислам дека у крајна линија ми беше интересно. Барем забавни се ритм вие имате разигран, ако ништо друго барем. Да. Ќе да. Се поместат од таа нулта точка, кај што. Имаше интересна ситуација. Свириме, ние почнат настап со тоа. И прва песни и овие наши што дојдат за нас се шуткаат у прв ред. Дојаѓа обезбедување и вика, ало, однесувајте се пристојно. Ле! И сиде ми викаме, гледаш, ние сме биле селјаците цела оваа прича. Така, така, негативен со ту ствари си ти ја не знаеш. Како и секој антагонист, нели? Не е свезен. Добро, дојаѓаат, значи, сепак шутките се за доброто на самата публика, таа ја иницира и ужива во тоа, мислам. Ама на кому ќе му го објаѓа, што, очигледно не на... Ама супер е, да, зашо не? Зошто? Така си се изложувате на нова средина. Тука ќе направиме една кратка музичка пауза, само да напоменаме дека на почетокот ја слушнавме Мозок, Мртви прсти, Зборот и Нерешено, потоа следува Како можеш така и Микросон.
А во наредниот блок, секако дека ќе слушнеме само човек, ново и инфразвук. Потоа се враќаме вътре да ви говориме за албумите кои што ги имаат снимено Хајк. Живејте! Вие слушате Радио Канал 103, ова е емисијата Данси Мокабре, со мене во студиото со членовите на Хајка. Во овој сегмент на емисијата сакам да просто дискутираме за седо тоа што го имате издадено пред да дојдеме до албумот кој што слушаме цела вечер, односно Мика Машина. Непрекинато движење и пиздание 2020-та, молчи, не можеш да победиш и хитот Непрекинато движење се наоѓаат на него. Сами го снимавте, кај пријатели, во домашни услови, кажете ми како беше процесот на работењето на Непрекинато движење. Па... кај нас сум просторат. Добре. Значи го звучивте така нишо, да. Како ви беше пристап? Со три микрофона се среди. Окей, браво. Добре. Па, тогаш ова, и тогаш Гино ни поземи една миксета. Супер. Интересна и така, неколку други парчени опрема, ни ги дава. И вика, снајдете се. Така, фигери дава. Со кјубейс на компјутерот. Добре. Ајде ќе се обидеме нешо и така, со местење, микрофони. Сами се снаоѓавме со местење на левели, YouTube tutorials, така. Се. Но и скрешнување, да. Се живо и диво, мислам, да. Баш, а поминете. Така што, do it yourself, баш. Ја изигравам продуцент. Мислам, не продуцент, како си кажа оно? И микс, и мастер, вајде, се правил полоцна. Како си викате што ги пушта да се снимаат? Тонски снимател си. Тонски снимател си играл. Дадена ситуација, да. Да. И така, тоа ама, мислам. Барем и тоа е панкерски дел, да, мислам, да, тоа е скоро сам. Сам наш. Таа идеологија, да. Не испаднало толку душа, мислам. Воопшто, а да, на крајот испадна по-добро, че мислам. Се слуша како што треба, агресијата ја има, што треба да се слушне на самиот проект. Значи, пак имавте желбата и сами да се пробате и во тој домен, значи, сакаме да си направиме се да биде колку што умееме, така. Па да, и да, и не знаевме друга опција, мислам, от супер. Меѓутоа, надвор од вашите албуми се ги објавивте и Гајле и Глуп за секогаш. Тие не се најдоа на издание. Немаше место за нив, правени се помеѓу правењето на албумите, или? Тие се... да, за време на... тогаш имаше... и тоа се само три песни од само 15 што вртеа тоа време. Окей, добро. И зашто такви бевме перфекционисти и идеалисти. На тие три се фокусиравме, на другите ги занемаривме. Добре. Речеме. А зашто има... албум не ги ставивме? Не знам. А има уште една неизвадена снимена скроз, што звучи окей. Која? Крајно решение. А, да. Аха, добро. Да. И Тензија, мислам. И Тензија. Да, имавме доста снимена. Имаме, да. Па не. И Тензија мора да не знам таа снимка. Добре. И тие се добри, ја од денешна гледна точка тие би ги ставил, али тогаш како што ги ставивме тоа не беше идеално. Сакавме тако кратко, сладко, три сонка. Супер. Да. Супер. Меѓутоа имате материјал во живо некој да објавите од снимките што ги имате тоа, или? Од тоа? Стари снимки? Да, стари. Па, може би уедни, не знам. Така? Чисто колку да се долови таа енергија. Да, не, ја мислам дека би се вратиле. Да. На тие песни ваш некојаш. Тој материјал? Да. Добре. Мислам, глупаво е да не го слушна тоа која те еднаш или два пати имале можност да слушна некоја композиција. Ете, вас ви е драга, зашо да не има љубителите на вашиот звук да може да слушна. Е, сега, Антиталент 2021, многу поблизок до Мадхан и до Блич на Нирвана. Поради дисторзиите и рифовите, делува гнасно и моќно, како што треба нели да звучи еден деви долгосвирачки албум. Почнува со ќе те исечам на делови, така што сакате повеќе, мислам, директно кажувате од првата песна дека нема компромис со вас. Сакавте да биде таа задржана, таа валканост на звукот и на стихот која работете со Дени, или? На стиховите? Да, и на дисторзијата на пристапот. Да, сакавте тоа да го има? Да. Гараз, сакавме гнасно да биде. Добро. И дојдавме таму, така беше. И му иницирате како сакаме да звучиме рапаво, сакаме да звучиме неисполирано. Така? Да. Беше важно за Антиталент, прецепо. Да, и тогаш многу поше слушавме и таква музика, да речем, многу Мелвинс. Супер. Се тоа. Да. Кои други ги набрам. Супер. А, така што... Happy Flowers, не, тогаш не ги слушав.
Предпоставам дека тој иницираше да ги стави во преден план тие елементи кои што ќе направат да звучат по-вакво, не по-дисторзирано. Нели, во самиот микс и мастер предпоставувам. Да, имаше и Дени удалута, имаше реално. Да. Имаше сугестии негови. Да, ама мислам дека у прв момент, ако добро памтам, кога отидовме кај него, беше муаветот ако самата идеја на песната или самиот триф, или самото тоа не е доволно прљаво или нешто, немој да го преш поише тоа што е. Добро. Мислам дека имавме некој таков. Океј. Као црвена линија дека. Да, по суштина у основа треба да бидат такви, а не да бидат тоа што исполирани. Да. Ќе се губи интензитетот пред се. А зошто па само иницијативно го ставивте логото Parental Advisory, која никој не ве пресилува тоа да го имате на албум? Мислам, немаме цензори денес кои што задолжително бараат Parental Advisory да имаме. Ја не памтам никако стигна тоа. Да, не, имаме многу внатрешни шеги, мислам. Добро. Да. На секаде. Добро, ке, значи од вас е, мислам, желбата да го има тоа. Така, као силов опрувал фактички вас ми е тоа. Да, ама беше као заебанција, веле, не знам. Да, беше заебанција. Па и самиот наслов Антиталент е до негде така. Така да, е пародија, поигрување. Да, и суштини каверот, као ние сме. Да. Со лицата. Со лицата ни се баш онака, не сме нешто пре. Не сме страшни. Не сме страшни, у суштини, да. Да. Супер. Има доста шеговити елементи кои што се во игра за правењето на албумот и на самата лирика има, нели, на албумот. Да, ама па и тоа на крај те преискрен, као не знам. Точно. И тоа е панкерското, тоа е панкот, пред се. На албумот има и обработка на Јас сум од племе на ФПО, зашто таа и дали би имало дополнително некоја нова на албум да заврши? Зошто ја одбравте? Дали имаше у албумот? Не, зошто, дали би имало во иднина и зошто не ја избравте? Други кавери во идеја? Да. Сигурно, ја мислам, ќе има сигурно. Да. А зашто ФПО? Не знае. Не знае. Дека е македонски бенд, мама, тоа не прави никаква... Македонски бенд? Што е македонски бенд? Тоа е никаков критериум. Па не подсекјаше и на нас тоа, мислам, така? Да, песната некако е... Енергијата беше слична. И самата песна некако ни легна, не знам? Да. Одлично. Добар избор. На албумот ќе се сретнете со Владо Шоферот, со пијаници, коцкари, псевдо-наркобосови, поте посочувате стари рокери на кои стомакот им виси, гасери, хипстери и секакви комши. Колку е инспиративна околината за пишување на Антиталент? Па многу од тие ликови се вистински. Така ги сретнуваме на улица. Казино ке мену зграда и... Е, убо. Не, немаш. Хај живеш. Ајде, немам. Да, не знам. Излегуваат, влегуваат, се појавуваат тие фаци. Да бе, тоа, ја од секојаш, мислам, сметам дека треба сеш, ако не си го видел или осетил тоа за кое што пееш или пишуваш, мислам дека не може да го вистински да го изразиш. Затоа што тоа е, мислам... Да. Ти си дел од тоа и тоа е дел од тебе. Тоа е твојот живот и ти го пресликуваш. Да, и тоа најдобро го знаеш. Така. Не лудиш. Мислам, непосредно ти е и не до негди подсвесно имаш, го разбираш и те нервира. И сакаш да се подобри, ама не може. Тоа е свој систем, бај. Па не може, али, мислам, не се може да се подобри, така, се може да се... Така, затоа е и се создава, нели? Да. Та. Уште ви љубомори Мирко на 50-те линии на Шумахер? Така го напоменувате во лириката. No comment. Така, добро. Кажете ми во контекст на пишувањето на лириката, сите композиции горе-долу се строфа-рефрен-строфа. Значи, во најсублимирана форма се, као Иги со неговите 21 збор, си играш со најконцизно, најпрецизно. Зошто те плени да бидеш најдиректен во контекст на тоа да бидат по-мали, по-збиени, по-збиен тип? Зошто таков начин на пишување пред се негуваш? Па не знам, ама тоа обшто сите нас доаѓа. Добро. Ама, углавно, тоа до негде е као совршена формула строфа, рефрен, строфа, рефрен, соло. И
Защо не можеш трета строфа? На почеток ни беше идеята, идеята е и уште е таа. Некако одма да удриш. Да не Ја влечкаш. Да не го тупиш ако нема потреба. Ако не се озеѓаш така, сега не знам, може и понатаму и тоа да се смени. Добро. Али... Не знам. Интензитетот се зачува, сакаш да кажеш во по-кратка, по-концизна форма и ударот е по-силен. Да, да, а и... Не знам. Забавни ми се така, не знам како... Како да кажам. Како детски ла-ла-ла песнички, не знам како да го пишам тоа. Да, да, ама има дрстост така, по така, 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 да, не знам, тоа е... Секојаш ми биле тие најзабавни за слушање. А не ти е па ригиден тој мал простор за изразување или предизвик ти е да ги најдеш баш точно тие зборови кои што во толку малку можеш да кажеш многу? Предизвик ти е тоа? Ја мислам нај... Не знам, мене ми е страф од Јилјакова проза. Добро, окей. Од... да не го, не знам. Не, например... Да, како се вика тоа? Наречи го како што е. Не знам. Добро. Не... Сега треба да размислам подолго. Ајде. Али не... Не одговара на твоја словна. Најдобро е кога, според мене, што повеќе информации ќе извадиш во што по-компресирана форма. Така. Да. Пошто по-краткото од тоа би било хаику да излезе на крајот на денотот. Да, али се си има своја потреба да речем. Ако имам потреба нешто да биде изразено во подолг формат, така. И така ќе биде изразено. Супер, супер. Сепак тоа е тежината. Ја мислам, ја мислам и целото е вежба, едно движење кон тоа да се да можеш што според мене што ќе можеш најнаставното да го совладаш, ќе можеш и другите. Апсолутно. И тука е тежината. Тука е тежината баш да кажеш што е важно, помалку многу повеќе да имаш импакт. Мека машина 2023-та. Прво ја насловивте песната или албумот? Зошто баш таа го именува албумот? Како дојде прво до насловот? Прво имавте песната или го имавте насловот за албумот? Песната па албумот. Да, песната албумот. Ја мислам... Да. Само ти има мека машина, можеш да кажеш поише од една песна. И затоа е целиот албум, барам ја така го... Како мислиш? Па... Содржи другите... Да. Песни. А, да. Може да биде олицетворение на цел албум, така? Да. Добро. Значи не ви беше зацртано мека машина си ви. Убав наслов е гревата само на една песна го даш, ја мислам да не биде албум. Мочно е. Мочно е, баш е контрадикторно и тоа е убавото. Нека треба да функционира и таа машина. Колку па има хумор во албумот? Колку еден бенд кој што користи комедија е сватен по-несериозно за разлика од другите? Не треба никогаш да има премногу комедија. Никад не треба да премногу сериозно, например. Добро. Да, зависи комедија, што значи се имаш да. Иронија, имаш... Да, сите гротеска. Сите потфати, сите аутлети на комедија, значи. Па тоа зависи од, не знам. Мора да биде... Ја мислам и најтрагичните работи се малку смешни. Секако во сите содржи некако. И ако нешто е апсолутно такво сиво, тажно, само мислам дека ќе биде само досадно затоа што има повеќе од тага. Мора да има малце не знам, полунасмевка до некаде. Да. Не треба никогаш треба да биде да, треба да има малку не знам како да го опишам. И ова е контрапункт да има помеѓу едното и другото. Па да, и тоа да. Помага. Знаеш, помага на двете. И у тортата ставаш сол. Еј, на крајот ќе озбогати вкусот, така? Да. Тоа е бавото. Имате, односно, би планирале во иднина гостување на други музичари дополнително како оно? Special guest, не знам, дополнителна гитара, не знам, друг тапанар, сайзер, нешто, друг инструмент. Сте размислувале на тоа поле? Или? Пар, сме размислувале, ама не знаеме дали ќе биде блиска или не. Окей. Добро, значи сте отворени за таа идеја да има гостување на некоја она special guest star за една песна две. Да. Ако има некој да додаде соло на пример, да отсвири дополнително или како и да е. Е сега ако рапавиот гаражен звук доминираше на првите изданија, тука веќе од гранџ призвукот натежнувате кон постпанк естетиката. Зошто го направивте тој исчекор на таа насока и се одлучивте воопшто за
Ритъм машинка. Боле прашање, ја мислам зошто од постпанк отидовме на панк. Океј, добро. Да се вратиме на тој цел круг го завртевме. Ајде. Најпрвиот не беше бенд, што беше таа? Добро? Да, најпрвата идеја беше постпанк. Добро, океј. Зошто да не идеш? Е тоа што. Супер, супер. Да, али ја не би го, не би. Зошто натаму ве однесе патот? Пак назад, устари. Зошто одлучивте да го направите кругот? Да, ми пак е тоа категоризирање. Не знам, ја не би го нарекол ништо освен барање нова форма за моменталното чувство што го имаш, правилно да биде изразено, една логична еволуција, да речеме. Супер. Не знам. Не се ставаме у кутија и според таа кутија така треба да бидеме, туку тоа од нас доаѓа, да речеме, така се осеќаме сега. Тоа моментот го донесе. Супер. Е албумот со Ритъм машината произлезе од тоа што си отидата па народ тогаш. Така. И нас не беше преку глава, да речеме, од, знаеш, барање, па нарисувахме да пробате. Така. Ќе пробаме вака. И од таму излезе тоа. Не беше ни идејата тоа. Мислам дека да. Мислам има бендови кои што си користат ден денес Ритъм машини, мислам Систерс оф Мерси што се пуваат со дури ја именуваат, како имаат посебно име за членот на Ритъм машината, така што. Да. Се сликаат со неа, мислам. Да. Тоа е тоа, така што таа си ја врши својата функција заради тоа што апсолутно. Да. Дури и најмалку е платен, мислам, и најмалку бара за настапите. Не може да гласа. Да, лесно. Да, еднаш го платиш. Лесно се справуваш, да. Евентуално ремонтирање, нешто ако прегори некој шум. Меѓутоа не е тоа полна практика за сите бендови, меѓутоа ете вие бевте смели и решивте дека окей, може да се пробаме. Така многу бендови ќе кренат раци и ќе речат како неако, нема тапанар, нема албум, така. Ама вие одлучивте дека окей, може со Ритъм машина, така. Супер. Колку па ви е важна ритам секцијата да биде столбот на овој бенд? Бас и тапан. Колку ви е важно да биде онака постаментот околу кој што ќе гравитираат другите бендови? Пошто рбет најчесто е тоа на бенд. Така е, тоа е. Да, па важно е дефинитивно. Пошто истакнати се кај вас, конкретно, ритам делниците. Да. Ритамот е најбитен. Да, ама мислам дека не тргуваме тоа. Добро. Од ритамот? Да. Мислам... Ако не ти е тој ритамот, тоа беше. Да, не знам. А бисте дисторзирал дополнително басот? Имавме обиди, да. Добро. Да, имавме, земав педала една за дисторзија. Така, бидуало фаз повеќе, не, или? Да, и имаше обиди, ама сватихме дека на тие песни кои што сме ги направили, тоа не иде баш на ево. А и посебна естетика е басот да ти е дисторзиран, мислам. Да. Отскокнува малко. Да. Да, но тоа се има толку многу контури. Да. И по соодветно би било... Мада и вака не е чист, што знам. Да, окей. Тоа секад сме гледали пушат требал. Да има. А има па место за гитарски соло? Доволно, според тебе? Дали има место? Да. Во хајка. С тоа гледа тоа што имаш кратки експлозивни, во зависност каква е и песната, ги имаш, неколку лидови имаш, кои што се применети во самото дело. Сметаш дека има простор? С тоа гледа тоа што е една гитара? Па, што знае? Или не ти се свири соло? Не се пронадеш како твој подпис дополнително да дадеш, мислам дека кратко и јасно е најдобар начин за изразување за тебе, така? Добро. Имате и неколку психоделични потфати во мозок и во срце конкретно во албумот, ќе ги има овие атонални елементи и понатаму да си поигрувате на тој начин? Секако. Така? Подсвесно, да. Мислам, ова го правеле сите психоделични рок-н-рол, Velvet Underground до ден денес го прават бендовите и е убав, не знам, по непристрасен дел, не знам, на музиче. А оното кој го работеше?
Филип Лазановски. Лазаревски, пардон. Добро. Не, да. Ја го направив. Мислам, имавме и други опции. Ова беше една од вариантите. Добро. А што целеше да има на него, со оглед на тоа што радио ми се мора да образложуваме? Покажа што беше важно. Плава позадина со бели букви од десната страна. Не, се зезам, тоа цртежот е Дали. Така, надреализм? Не. Не? Она AI, вештачки интелигенција. Да. Супер. Не знам никако заврши таму. Добро, Midjourney сте му направили. Да, и зашо да не, као у моментот е хајпнато. И функционира. Да, а и на крајот, и ако не функционира, тоа е уште некако подобра, не знам. Нека стои таму што и да е. Да. Ја така би рекол. Функционира. Да. Барем може да се му помага на човекот да се изрази на со помош на ликовен медиум. А самата апликација? Да. Да, тоа е више долга тема. Да. Ама и е значајно да се зачне заради тоа што тоа го гледаме и во музика, го гледаме и во видео. Да, дефинитивно ќе и ќе еволуира и понатаму тоа. Да. Е, сега не знам, една варијанта е сега, например, ова е првиот албум у Македонија со... со AI cover, добро. Не знам, можна... Може би има некој друг, ако не кажал, да. Пред два месеци искочи, не верувам дека... Да, о да, пред два месеци изгледа. Да, ја не зложа пунцев дека е по-старо. Да, за Nightcafe, која правиш? На која апликација правите? Дали. Дали, добро, окей. Има една страница по-стара си, не знам како беше, generate artwork, нешто така. Може, ја. Стискаш рефреш и ти вади цел време. Супер. Само ова е различно, му пишуваш реченица и ти дава вакво. Да, и врз основа на тоа вади продукт. Некако колко што е уникатен. Мада бојата имавме некако цело време, дека треба да биде сино. Така? А овој додаток мене ме подсети многу на User Illusion. Двојката. На омотите на ГНР. Нели тие се испишани од страна. Знаеш, на прво кога го погледнав, првата асоциација која што ми падна дека Guns N' Roses со страна и се одлужен двојката, дори и таа сина има. Е, убаво, ова е директна инспирација од Bad Cold Surface. Супер, и тоа, тоа е периодот кој што создавали очигледно едно од друго си влече, одлично. Работен албумот во студиото на Гино Бардовци, што тој истакна во Мисот и Мастерот, односно како беше неговиот удел? Кога дискутиравте за тоа како сакате да звучи овој албум и да се разликува од предходниот. Што истакна, што стави во преден план, што рече дека ова треба да се слушне повеќе, постави... Немаше многу... Да. Односно, не пушташе сами да... Да, што е супер, ја мислам. Ви даде слова. Голема слова, да. Да, неговиот допир на крај се усети. Неизбежно е тоа да го има предсесо. А што е добро, некако ни разговараш. Имавме неколку песни кои што ги снимавме пред овие на албумот, кај него. Не ни се свигаше како звучат и сега како што гледам, тоа било у стари како некој тест. Мада не знам, те обиха дека и тие се добри, тоа беше гледам. Тие беа сотапани? Не, со ритам, да, исто е. Моментот беше најдеме звукот да одговара со ритам машина, тоа беше најде некој. Да, се бара и тоа го, да, се бараше звукот. Па де има кој трпен процес оглед на тоа што нели. Не дека толку многу има бендови кај нас како референција за тоа, така? Да, има Бернес, има доста. Да, има тие на последните албуми си поигрува со тој потврд. Океј, албумот содржи, како што веќе напоменавме и дел од тоа што имавме можност да слушнеме 11 композиција, односно започваме со Мозок, Мртви прсти, Зборат, Нерешено, Како можеш така, Микросон, Само човек, Ново, Инфразвук е тука, Ја, Мека машина и Срце, значи трае 27 минути. Одлично време трајање кое ми дозволи многу пати да го преслушам затоа што нели остава простор за повторно и повторно преслушување, држете енергијата од почеток до крај. Која е прва, која е последна настаната во процесот на креација? Последна е Мозок. Добро. Да. Првата е последна, добро. А најпрва која го иницираше работењето на албум? Мислам дека Мртви прсти, Зборат. Мртви прсти. Да, таа е одамна. Таа одамна ја има, да. Да, ама концептот албумот да почне со Мозок, а заврши со Срце, беше одамна.
Така, значи тоа го имавте зацртано уште пред да ги направите песните, така? Не беше, не знам. Ја мислам не беше. Не беше? Мислам дека на крај од одамна не би рекол. Да, не. Добро, ако почнате да работите на албумот се кристализира тоа најверојатно. Тоа технички, јас добро, јас сум многу буквалист. Добре. Али да, да. И тоа е да. Не обрска. Да. Добро, поентата ми беше дека имаше песни кои што се создадала во процесот на снимање, кои што ги доработувавте тогаш, не ви беа готови или дојдате со готов, комплетен албум? Или нешто ве инспирираше во процесот на, на снимање? Албумов е сниман кај Гино доста време. Така? Да. Значи колку значи, отприлика? Новет... Па не, не беше никогаш, ај сега седнуваме и го снимам албумов, него беше ај песна, ај песна, да, да, сесии сте правиле, да. Да. И меѓу време некако ги другите ги разгледувавме, ги средувавме, некои сам да. Хотиче на процесот не можам да го кажам ако една реченица. Добро, ама сека песна си има своја приказна. Да. Ама да, процесот дефинитивно траеше од кога немавме бубњар последен пат, значи година да. Значи една година со доаѓање, именување и пробување беше. Океј. А сепак кога има бендови кои што се на пример хиперпродуктивни, кои што постои можност да заглават во собствената формула и да свират по истерк, затоа што нели им е удобно. Е, сега, постои страф, например, кај вас од подфрлување во нови албуми или создавање на се поголем, повеќе и повеќе музика, поради тоа да се станете пред се шаблон на себе, или? Постои тој страф? Дека копија на себе би се станале или ќе барате нон-стоп да се истражувате на други поли? Јас сум секаш ќе бараме да се истражуваме. Да. Барем моментов не огледаме да мислам. Да. Добро, значи има уште простор во музиката за нов пристап, за свежо гледиште, за неистражен. Секогаш има. Може еден ден да се одлучиме тело да свири укулеле, ја додирам на маса и фичо да ви хајде ќе биде пак наш. Ја би го слушал тоа. Да бидам искрен. Би ме интересирало како ќе звучи. А би работеле некогаш концептуален албум со една нарација од прва до последна песна врзани? Во низа, за еден проблем или еден настан. Ќе сте размислувале за таков начин? Ма, ја мислам поубаво е која тоа се протекајува ненамерно. Субтилно? Па не знам, или тематски, да. Или општо. Ако го, ако тргнеш од тоа, веќе... Како се викаше тој вид на албум? Кој? Концептуален. Да, концептуален, па за тоа прашувам, да. Ја мислам, ако тргнеш од концепт, од сам, ако си речеш ќе направам концептуален албум за ова и тоа, не ми е страф да не изгледа малце, не знам, цртанско. Аха, така и си. Да не е како, знаеш, карикатурно. Али, не знам, ако е... Ама е предизвик сам по себе, заради тоа што предизвик. Те лимитира. Да. Знаеш, да. Ако некоја поголема проблематика сакаш од различни аспекти да ја разработиш, да. Ти ја нуди таа можност. Мислам, сконцентриран е слушателот на тој проблем кој што сакаш да го разработиш и концептуалните албуми тоа и го нуда. Да. Ами треба да созреш сигурно за тоа, ја мислам. Да. Уште повеќе. Ја би направил концепт албум, саундтрак за нор филм или нешто така. Зошто да не? И тоа е веќе наменска работа. Каква празнина пополнува музиката во вашиот живот? Дојавме до филозофските прашања. Да. Како празнина? Празнина во форма на срце. Така. Каква личност би биле без музика? Ајде. Така? Да, физичар. Добро. Супер. Се зет. Да. Многу филозофски. Да. Околу полнојќ паѓа тие тешки дискусии тука. И дрифна. Да. Ајде, како па се обидувате да бидете подобра лично? Што најмногу мразите кај себе? Каде, како го бадете на добро да правиште? Тоа најмногу ве лимитира. И би требало да добивам добар одговор, со оглед тоа што... Сите имаме работи кои што не иритираат кај нас. Да. Не кочат во реализација. Ја мислам кога си млад, дека растеш, занемаруваш многу често односи со други луѓе, како да, и мислам тој аспект, секојаш може да биде подобар. Така. Кога се понаша мене со други. Така. Така што тоа, не знам.
Мислам да тоа. Што би подобрил на себе? На што би работел за, за да не те лимитира? Не знам. На фокусот. Окей. На фокусот на битните работи. Да не... Да не ти избегат од раце? Да. Мислам, од, да, од, од видно поле. Супер. А, што, што е благодата, што е казна да се свири во Скопје и да се твори во Скопје? Што е придобивка, а што е... У моментов другите бендови се придобивка. Кое, така? Да, си имаш... Да. Супер е, ајде да ја наречеме... Сцената? Сцената. А и мислам општо према луѓето што сакаат да слушаат, има некој посебен вид на љубов према македонски млади домашни бендови, тоа е супер. Се не знам дали е илузија или е стварно така, ама... Илузија бендот. Така. А, со што па најмногу се гордејате со бендот? И кога би кажале дека е он успешен? Со тоа што Хајка до сега го има направено, со што најмногу се гордејате? Не знам, флаши изпијани. Добро, супер. Се зедам, не знам. Ја мислам нај... Пак се, јас мислам. Ајде, ајде, да, па, тоа е прашањето за тебе лично. А... Најбитно до сега што било е дека сме биле баш да. Убаво активни. Колку? 2-3 три и пол, две така, години? Така, така, така. 2019. Да. Тоа мислам. Тоа супер. Би го земал као... Мада не знам, сега. Кажи ти нешто. От што не? От... Не знам. Пројат на песни, от... Да, ги имате 25, колко е? 26 на антител, на антихерои си взема. Антиталент. Антиталент, антихерои и та, да. Антиталент, извин. Нищо. Не знам. Я мислам, ако си задоволен, тоа ще престанеш. Па да, и не можеш. Ти се помириш. Я мислам, ти секаш трябва да си малце... Недоискажен. Така е. Ми затоа не можеш сам да кажеш за, за тоа што го правиш. Затоа мислам дека општо... да, тоа што кажа. А, би чувствувале пречка ако одреден албум ете публиката го, го нарече дека ви е успешен и као секојаш да ви тежи над грб дека треба да го надминете тоа? Би, би си чувствувале вие притисок заради тоа што ете Мека машина кој што е одличен албум, дека притисок сега ќе ви создава за секој нареден проект, ама не е како Мека машина дека некој би го споредувал? Ја мислам, немаме... Не знам. Нема... Има ли капацитет за тоа уопште у, у Македонија, не знам? За споредба со да, албум? Да, и као некој да... Пак да е за кој како? До толку некој да е посветен за да ти каже. Мислам, тоа би било супер, као... Така? Да. Ти би сакал таков фидбек да добиеш, добро? Да, да, да. Као... Знаеш публиката која е баш, баш посветена? Шо... Не знам дали си има десено со некој бенд. Кај нас. Сигурно. Сигурно тие што има повеќе албуми ги има тие компарации. Да. Што не се растурија после првиот. А што би очекувале па во иднина да се случува со музичката индустрија во светот, каде би сметале дека би се движела музиката, како би се восприемала? Ова е футуристичко е се впрашање. Мене ми е интересно заради тоа што кога ќе го преслушам после 5 години ќе речам аха, во право беа или не беа врска, нема што зборува. Е, збориме за 5 години. Пример. Каде би се движела? Па испалка. А не, мисли обшто на музиката. Да, да, музика, во светски рамки, као... Што, нели, сега е дигитализирана... Не знам на кај ќе оди, ама ќе дојде од Англија, сигурно. Така, изворището ќе биде од таму, дефинитивно. Ја мислам, ќе им се згади на луѓето од... од таа преголема полираност, која што е на сегде форсирана. Така? Што така и тоа се десило и порано, да речем, мислам... Да, и... Да, 50-тите денеска ни се као такви сладки интересни, ја знам, во тоа време луѓето што реагирале на тој звук,
го создале тоа што се појавило отпосле. Не знам како. Мислам дека пак ќе историјата се повторува. Тоа е неизбежно. Но историјата не се повторува, се римува. Ќе нешто такво исто ќе се случи, ја мислам. Ама нема да биде на толку, не знам. Затоа што се а може и нема да има ни потреба от тоа, затоа што, нели, како што реков, секе биде мрежесто. Ќе има за секој, ќе има по нешто, место. Да. Може нема да наликува на индустрија, туку ќе наликува, не знам, на приватни бизнисчиња мали. Така, ентрепренершип. Да, место и голема индустрија, мал киоск. Да, шо, ако ти се допадне, дојди пак. Да. Која би била најнеочекувана песна во вашата омилена плейлиста за која што луѓето би се зачудили? Дека вие ја слушате, друга. А, обшно. Да. Mm. Кога би им кажале, еј, ова и ова слушам, ја кажа, мамбе. Би се збуниле. Имате некоја таква? Да. Ајде. Не го знаат ове. Ајде, па, тоа е тоа. Има пуша такви. Ајде. Кога би рекле, еј, ова ја слуша тоа, окей. Okay. Не го замислав како таква. Не знам, никој не го знае тој. Се вика Карл Денвер. Добро. Еден британски фолк пејач. Да. Супер. Британски фолк пејач што пее тематики од као вестерни. Добро. И исто време нешто афричко, не знам како. Ами има многу специфичен, интересен таков глас. Браво, супер. Со многу промени у него и што е многу така фасцинатен слуша. Супер. Друго, да, не знам, не ми текна. Тоа баш не ме чуди дека би го Така, добро, окей, ти го знаеш по-добро, така шо. За други би било спорувачки. Кај вас? Што не би очекувале да најдат во ваши плейлисти, што ги случува? А, не, чеки, се извинувам. Кукулеле. Добро, тама. Ајде. Ја не знам искрено, мене не ме текнуло. Добро. Ама, да, ќе биде нешто тако. А кога па би кажале дека е успешен бендот Хајк? Во кој момент ќе бидете задоволни и ќе речете ова го достигнавме, сега сме успешни? Никогаш. Добро, така е, добро. Не би се покориле никогаш, добро. Сайд проекти. Имате други проекти, соло проекти, друг бенд да членувате, да имате желба за изражување надвор од Хајка? Материјал. Не, тоа е ултиматум. Така, значи тоа подпишувате во крв, кој ќе стане член, затоа топанарите бегаат од кајва се ствари. Сега ја дознавме конечно, после 2 сати. Истината, ја кажате на лице место. Добра? Не, неаме чисто затоа што не знам, мислам музички, неаме. Добра. Други аспекти, на различни факултети сме така што. Добра. Супер. А не можам да избегнам моментот, мислам режисер си морам да те прашам. Не сум диплома, не. Не ме е битно ако имаш, мене не ме интересираат дипломите, ама го имаш снимено под мостот. Така што кога ќе може да го погледнат, зашто е филмот, образложи малку на него. И што се идни проекти што ви работат. Е документарен филм? Да. Документарецен шо краток, 25 минути, шо беше сниман на работилница за Директ Синема во Супер. Во Белград. Супер. И тоа. Опфати живот на Троица сплавари. Троица сплавари, така. И нејните секојдневни збеднувања. Да. Супер. И тоа, али чисто беше онака занаетски да се научи, спробач. Да се научи баш баш тоа Директ Синема. Супер. Специфично. Прилично специфично е тоа за да се совлада. Наредни проекти на кои што сакаш да се испробаш? Па, мислам, треба да дипломирам. Тоа е најследно. Супер, ќе си дипломираш. Да. Не е битно, ама што не те плени. Не е толку лесно. Ќе го направиш тоа, имам доверба во тебе. Па. Што те плени? Што би сакал да снимаш? Дипломска. Добро. За каков филм? Ке видиме, не знам. Игран? Да, игран. Игран сакаш краток, добро. И што те плени, каква естетика? Да поседува, но што да бидеш близок и сроден? Па, мене ми се свија општо Директ Синема, иако е тоа за документарци, ама добра. Е... Како би го преточил тоа во играна форма? Е пресликана, па,
најблиз... Тој документарен пристап во игране. Така, Синема Верите би го, би го барал да. Некаков си таков потис. Добра? Да. И мислам, многу пати е пресликан во историјата. Да, да, во форма и на шо... натурализам, во форма на, да. На сите потфати денес, кои што му лежат на таа непосредност. Ајде, кажете ми за крај што последно сте прочитале, слушнале и погледнале, да пофалите филм, албум, серија, книга. Ајде. Што ви оставило последно впечаток? Тоа последно, која кажувам, може и пола година. Не мора да ја отчија. Музика, сцена, филм кој последно ти оставил впечаток? Да препорачаш. Се ја го гледав у кинотека пак Triangle of Sadness. Одлично. Пола сата. Пак. Па добро. И мора да исключам. Ама... Тој ми е интересен, го гледав последно туриста на него. Не знам дали го гледам. Турист? Од друга носната. Кој? Форс Мажур. Форс Мажур, да. Да, да, да. Да. Супер. Интересен. Да, кај што така. Интересен е човек. Да. Луде? Под притисок што би направил во последен момент татката, да. Така. Е, тој, таа себичност. Нешто не прави да сме такви какви што сме, така. Супер. Момче? Па не знам, мислам, имам многу, не знам што да кажам. Да. Ајде, кои автори ве влечат? Што сакате да, да конзумирате од уметност? Имате, Naked Lunch имате, Gold Pistol имате. Во предходниот албум. Значи Бароз тука е поминат. Тука не си ни сомнял. Да. Не знам последно... Како беше ова? Ја денес Сиу Андре читав. Супер. Пред дискочам. Оние крафтина. Добро, супер. Ама најдов некој преинтересни. Ми стварно е... Много чуден човек. Бил? Да. Не знам, музика? Ја... Кои бендови ги слушате? Што ве плени? Модерна? Не баш толку модерна? Активни, неактивни? Што слушате? Надвор од хајк? Чека, божо. Ајде, отварајте Spotify, отварајте плейлистите, ајде. Ние тикнам. Па... А, има еден многу добар бенд, што го открив, Tinder Sticks. Добро, супер. Tinder Sticks, многу добар бенд. Супер. Такви прават саундтрек, саундтрек за филмови, знам, често пати, да. Растураат за тоа. И да. Тоа ги бираат филмовите да бидат така малце по-обскурни, по-визорни, што го говарат на сензивали. Да, и самата музика е таква, имам некој многу, многу интересен темен слоевит вкус. Да. А, не знам, филм... Не, не, филм не ем гледал, да. Добро. Да. Али книга... Ајде. Добро, за школа ми беше ова... Дворскиот поет во апарат за летање. Супер. Да. Друго... Не знам, Барово со сите тие... Е авторишта која што е... ненамиливо и не, тешко за копирање пред се. Тешко е за копирање, да, зашо плукана се. Како сите добри. Да, да, да. Да, да, али, али некако последно време така пробам да најдам некој... И зашо ми е после тоа многу интересни и фасцинатни автори, не знам, кој Девид Фостер Волас или некој такви по-забутани, постмодерни автори. Mm-hmm. Дори ова се чисто амерички, као Дон да, Делило да. Или... Да, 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 да. Или... Космополис. Да, или овој како... Добро, добро, добро. Пак се тоа моќни автори кои што да. Си имаат свој истенчен стил и го да. Знаеш дека од втора реченица веќе знаеш ти кога да. Го читаш. Mm-hmm. Тоа е убавото. И ова да, да. Се е постмодернисти, се е автори кои што се спрдашат со се што претходно било. Да. И... Али има и постмодернисти, нели она New Sensibility, метамодернизм. Да, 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 да. Да. А ти се тоа, тоа те привлекува. Супер. Да. Океј, okay. Момци, фала ви многу што бевте дел од емисијата и посакувам многу успех да го погледнеме и да го, не само да го свирите и тука да видиме во живо како настапувате за Мека Машина, да
да ја запалите ритм машината во човечка форма и да прозвучи поразлично албумот од тоа што имавме можност цела вечер да ги слушаме. А, нема да ве држам дополнително како заложници, иначе плански беше да се помине секоја песна по песна, мислам дека треба да, да се наспиеме сите и ние и слушателите. Меѓутоа, фала ви многу што бевте дел од емисијата и продолжете и понатаму да истражувате во и вон себе и да ми дојдете пак во емисија да продискутираме за нов материјал, подетално да разглобиме што е тоа што ве плени да, да го создадете и да извадите на површина тоа што е чиста експресија од вас. Фала ви многу. Фала. Фала. На крајот ќе слушнеме Ја, Мека машина и ќе завршиме со срце како што и завршува и самиот албум. Јас сум Златко Јелецки и го затворам 535-тиот гримар на Данце Макабри и го враќам на полицата кај останатите изданија кои кријат тајните на универзумот. До еренато издание на Данце Макабри, слушајте ги Хајка, затоа што нема ништо да се подобри, нема ништо да се промени.